Новата година со нетрпение ја очекуваат децата. Денеска градоначалникот Митко Јанчев пакетчиња им подари на двете основни училишта во Кавадарци кои го носат името на првоборецот Димката Ангелов Габерот во Кавадарци и во Ватоша. Најмладите и од двете училишта се потрудиле да подготват програма која доликува за оваа весела атмосфера. Така беше и во двете училишта, сепак оние најмалите беа најрадосни за доаѓањето на Нова година и Дедо Мраз, затоа што добија и пакетчиња. Само децата знаат и умеат да направат новогодишна атмосфера каква што можевме денеска да гледаме, па и деновиве во Кавадарци во училиштата. Стокмени точки со специјално изработени костими од јунаците на светските бајки, кои ја символизираат Нова година и Дедо Мраз, погледавме и во двете училишта во Кавадарци и во Ватоша. Она во село Ватоша нам ни се чинеше за нијанса подобра, што не го намалува она што како подготовка го направиле во неколкуте точки нивните другарчиња и наставници од Кавадаречкото училиште. Дедо Мраз и Баба Мразица со насмевка ги поздравија децата и им подарија пакетчиња, а градоначалникот Митко Јанчев трпеливо следеше како тече приредбата, со што уште еднаш покажа дека за децата мисли секогаш. В година, така, на пример, се очекува започнувањето на изградбата на нова спортска сала во Општинското основно училиште Димката Ангелов Габерот во Ватоша, а ќе има и други вложувања во областа на образованието во Кавадарци.